Да, ти благодарам. Мислам, навистина овој преглед беше поубав или попозитивен, барам со дел од овие информации. Ти благодарам уште еднаш, а ние удиме или отвораме првата тема за ова утро. Не знам дали знаете или ако не следевте од самиот почеток, веќе знаете дека денеска е светскиот ден на наставниците. И затоа ние, односно јас и вие, ќе прашуваме заедно кој е кој во образовниот процес. Ќе ни помогне професорка, односно директорка на училиштето, на средното училиште Јосип Броз Тито, Татјана Стојанова Дуева. Добро утро за вас, добре ни дојдовте во телевизија Нова. И јас се надевам дека во ова, нели, отворено да речеме кој е кој во образовниот процес, има многу подпрашања, теми и дилеми, но еве само дел од нив. Нарушен ли е авторитетот на наставниците, се промени ли улогата на образовниот систем под притисок на модерниот родител? Ајде да застанеме овде, да. Така, ги повикувам и нашите гледачи да ни се приклучат во овој разговор, ќе ги видат тие отворените телефони на телевизија Нова. Ние оваа отворена програма ја правиме навистина заедно и сакаме да биде така. Верувам дека ќе се согласите дека нели не треба само овој ден да е денот кога ќе ве викнеме и кога ќе помоабитиме, ама затоа јас мислам пак дека е ова вистинскиот ден кога вие ќе ни кажете какво е чувството да се биде наставник, професор, па и директор. Мене на самиот почеток ја би сакала да истакнам, некако многу ме бомбардира веднаш со така помпезна најава и со многу прашања. Јас навистина би сакала да ја споделам радоста денес што сум овде дел од вас, дел од нашите гледачи на оваа прекрасна емисија и утринска програма. Благодарам. Навистина би сакала, значи голема благодарност што сум овде пред се и веќе веднаш се чувствувам ова рано во овие рани утрински часови преубаво, затоа што сепак сум дел од таа учителска, јас като биде поправила, учителска фела, а не професорска фела, бидејќи некако најсоодветно и дека сите вие сте учители. Да, во суштина дека сите ние сме учители. Знаете како човекот вели ме учи додека е жив. Значи едноставно се раѓаме и започнуваме од самиот почеток да учиме па се до крајот на животот. Дефинитивно ме радува што навистина може да зборуваме за една ваква преубава, благородна тема, а тоа е учителствувањето. И навистина се согласувам со тебе, многу убаво кажа на почетокот. Не треба само еден ден во годината да се посветува на учителите. Учителите се на второ место веднаш по родителите. Значи, домот е светиња, меѓутоа потоа е училишната зграда, училиштето, значи целокупниот воспитно-образовен процес, каде што ние го поминуваме многу поголем дел од денот, значи ние учителите заедно со нашите ученици. Тоа се наши деца, наша иднина, наша младина, на која дефинитивно најмногу треба да обрнуваме внимание. Не би сакала тука да звучам пристрасно, да ги запоставувам сите други останати професии. Едноставно учителството може би не е професија. Затоа мислам дека посоодветен е терминот учител. Да, учители, а не наставници. Да се биде учител, да се учат учениците или младите да се воспитуваат, навистина не е професија. Тоа е порив. Тоа е нешто што доаѓа длабоко одвнатре. Или го имаш, или го немаш. Се се учи во животот. Дефинитивно се враќаме повторно на она нели поговорка човекот учи додека е жив, меѓутоа учителството не се учи. Го имаш однатре, го чувствуваш, живееш со тоа, со љубов го живееш и го работиш. Може ли да ве вратам на периодот кога вие бевте ученик? Какви беа вашите учители? Знаете како, во времето кога јас бев учител, сега малку да не извучам дека кој знае од кога беше тоа, не би сакала и така, меѓутоа дефинитивно беше малку поодамна. Едноставно не може да се споредува. Знаете како целокупниот општествен систем, образовен систем, значи самите наставни планови програми, значи дефинитивно се поразлично во однос на денес. И треба да е така. Треба да е поразлично. Значи, пак ќе кажам, не можеме да се враќаме наназад. Сега, образованието е навистина еден така непресушен океан за кој кажав ти на почетокот многу може да се зборува, многу теми, многу дилеми отвара, многу прашања отвара, меѓутоа живееме заедно со децата и едноставно изнаоѓаме, се трудиме да најдеме решение и начини така на решение на проблемите, проблемите кои што излегуваат заедно со нас и со учениците, па и родителите. Родителите тука се родителите ми се посебна категорија. Посебна категорија за која ќе кажуваме добро. Дел од разговор. Знаете како сега, не знам конкретно на што мислиш. Мислиш на наставниците? Не, мислам вака. На кои учители се
се сеќавате вие од своето детство? Значи, што секој- е она што вам ви останало во сеќавање длабоко? Јас имам неколку такви Неколку учителки, такви, на кои што се претпоставувам. сеќавам. Значи, се сеќавам на некои нивни, не знам, кажани реченици. Така, реченици, се мисли, сеќавам зборови, се сеќавам на и тоа не зошто само- сум засакала некој предмет, а зошто некој друг не сум го Не сте, засакала. ете така. Може би има врска со поривот. Некој го носи со себе, Со себе, некој така, сака дефинитивно тоа да е е премногу поврзано. авторитетен и со тоа прави проблем кај учениците. Така, нели сите ние си имаме свој начин, а особено тоа значи за учениците. Така. Секогаш ни треба авторитет, но да не се претера во тоа да се биде главен на часот. Знаете како, едноставно наставниците може би беа поавторитетни од поодамна, од порано, меѓутоа пак ќе кажам тоа си го носи целокупниот и систем, општествен живот, значи сите тие вредности кои што се менуваат. Јас не сум за тоа вредностите да се менуваат. Вредностите треба да останат такви какви што се. Да. Тие едноставно се здобиваат, се учат и во домот и во семејството, меѓутоа пак ќе кажам учениците се повеќе во училиштето и едноставно таму треба особено да им се посвети внимание. Но за тоа можат најдобро и најмногу да ни помогнат родителите кои што ни ја даваат поддршката. Бидејќи знаете како, сите ние сме пред се и родители, а потоа и учители. Така. Меѓутоа, знаете, сепак учениците без таа триаголник, односно алка, не можеме ние да функционираме. Сами ни треба помошта, ни треба поддршката од родителите. Има ли некој учител на кој се сеќавате? Со име и презиме. Значи, знаете како, не постои човек на овој свет што не се сеќава на некој деновите и средношколските денови. Значи, тоа е оној временски период на кој најмногу можеби ни остануваат тие сеќавања, тие моменти, тие спомени, значи во текот на целиот живот. Не случајно на сите оние седенки, значи кога ќе седнеме, разговараме со другари, пријатели, па и на работното место постојано дискутираме за тие средношколски денови. Тоа е најубавиот временски период во животот. Средно? Јас учев во гимназијата Зефлюш Марко. Имав таму една професорка која што еве тоа ќе ви го кажам, премногу беше строга, премногу беше авторитетна. Тоа беше професорката Јонка која предаваше македонски јазик и литература. А за тоа вие македонскиот јазик го засакавте. Да, тоа сакав да ви кажам. Таа беше, знаете како, мој идол. Мој едноставно личен пример кој што ме водеше, ме поттикна да продолжам понатаму да студирам книжевност, значи литература. Јас сум љубител на убавиот збор, убаво кажаниот збор и убаво напишаниот збор. Таа љубов ми е дефинитивно од таа професорка. Беше многу строга, многу авторитетна. Ама правична, обично се такви, нели, многу правична и знаете како се паметат само тие професори кои што се строги, принципиелни, авторитетни и правични. Пред се правични, с подеднаков третман кон секое дете. И така треба да е. Што ве научи таа? Еве нешто од примерите. Не знам што ви кажа. кажа. Знаете како што ме научи? Да се сака македонскиот јазик? На пример, убаво да се зборува. Добро. Пред се. Тоа така беше една господја, значи една жена која ќе влезеше во училницата, со својата така невообичаена харизма оставаше неверојатен впечаток врз сите ученици, значи, а посебно ете така, не знам, врз мене. Многу сакав да читам, сватив дека читањето, значи тоа е животот, дека колку и да се гледаат филмови, колку да се игра на компјутер, колку да се игра на телефон, значи едноставно сепак книгата е книга и треба да се чита. Таа љубов и ден денеска постои кај мене и Јонка нема да ја заборавам додека сум жива, дефинитивно. Одиме кај родителите. Дали модерниот родител го наруши целиот образовен систем во ова изместување на вредностите? Или, ако сакате подобро вака, и јас сум сега родител и имам прилика да ги видам, нели, како се однесуваме од оваа страна ние, родителите. Да, јас имам чувство, тоа е моје лично чувство, не знам дали и ваше ке е, дека малку повеќе се мешаме од што ни е дозволено или од што на моите родители им беше дозволено или така беше нормално да се направи. Значи, јас се сеќавам на зборовите на мајка ми. Немој случајно да ме викнал некој од професорите на училиште. Така беше. Така. И нема кате да е правичната така, во која да е ситуација, нели, и некогаш наставникот е во право. Да. Сосема си во право, дефинитивно и од таа страна како родител. Значи, многу фино ги имаш согледано сите тие работи, сите тие промени и во образовниот систем од кој сме ние нормално сите дел. Кој, кога, како им дозволи на родителите волку мишање? Нели, па да има родители пред мене, сум ги слушала како ја зборуваат, знаеш ли кој сум јас?
Што е важно кој си? Знаете Јас како, го образувам лично, твоето дете и не тоа е сакам тоа. сега малку така пресурово да звучи, Не, затоа јас што ви е кажам навистина само убав ден денеска. Да лоцираме поглед- некои од проблемите, да се Меѓутоа, обидеме да видиме каде е Ја ќе проблем. се обидаме вака, ќе ги лоцирам проблемите така малку во пораните детски години, да не речам од самото раѓање, меѓутоа сите сме исти како родители. Значи не се иземам тука јас. Добро. Меѓутоа максимално се трудам да едноставно укажам на моите родители кога доаѓаат кај мене на разговор во врска со некаква ситуација, проблем, ученик или било што во училиштето и едноставно забележувам дека сите сме на иста бранова должина. Е сега тука често пати јас си го поставувам тоа прашање. Што е тоа што едноставно не тера нас родителите во тој поглед исто да размислуваме, исто да ги воспитуваме децата, се зборувам од аспект на на родител, родител. а од друга страна сите ние заедно сето тоа го критикуваме, обвинуваме дека не е во ред, аха како беше кога нашите родители, аха како беше на пример кога јас ќе направев некаква ситуација, ако не бев толку таква, нели во тие рани детски години да правам проблем или на училиште или било каде надвор, кога ќе се вратев дома, па не си ти значи цвеќе, значи ти си виновна. Точно е тоа што го кажуваш, значи пред малку што го напомена, едноставно сите ние децата бевме виновни, а не повозрастните, не постарите, не учителите. Да, така е. Ете така, и сега го лоцирам, ќе се обидам да го можеби грешам, ќе се обидам да го лоцирам проблемот. Тоа е веројатно уште во раните години кога учениците стапуваат, започнуваат можеби во градинка, а потоа продолжуваат во основното образование, па се провлекува некако, а ние сите замижуваме и во средното образование. Еве ке сега високото образование си бара нели и сосема други, веќе тука станува збор за и возрастни луѓе, млади, изградени личности, да изградени, речеме, оформени така е. личности, сосема нели поразлично и поинаку. Меѓутоа, дефинитивно претеруваме ние како родители во попуштањето. Сите ние заедно. Знаете како учителите, пак ќе кажам, се и родители. Така. Третманот што го имаме дома кон сопствените деца, оној поблаг третман што го имаме дома кон нашите сопствени деца, истото тоа се рефлектира и пренесува и во училишните клупи. И тоа се провлекува од основно во средно и можеби тука некаде застанува кога младите ќе станат родители. Така е. Баш кај што, нели, толку се паметни овие новиве генерации што точно знаат, нели, што да направат за да се извлечат од ситуацијата, која да е ситуација. Апсолутно се ситуација. согласувам. Учениците се едни на училиште, други се дома. Така. Во домот учениците, односно децата, се онакви какви што ние сакаме да бидеме. Знаете, они се вистински прави ученици, односно вистинскиот профил лик на ученик, на дете, го покажуваат во училишните клупи. Така. Затоа можеби ние од оваа страна, од страна на учителите, многу повеќе гледаме, многу повеќе знаеме и сакаме отворено, барем кај мене во мојата гимназија е така. Целиот мој наставнички кадар настојува да едноставно им укаже на родителите, да ми ја укаже, покаже вистинската слика за нивното дете, нивниот ученик, за едноставно ни да го набеди, ни да го наклевети. Така дека можеме подобро, дај да се обидеме. Ете така, за а било тоа каква околу ситуација можеме да подобро, решиме. дај да се обидеме. Како е, да речеме, еве, како директор, веројатно се соочувате со некои проблеми, помали, поголеми со ученици кои што Така, нели сето тоа е нормално. Така, да е нормален дел од животот, но како се што треба да им се каже на учениците во тој миг? Нели има психолози кои што работат со нив? Што треба да им се каже на родителите? Живееме едно време во кое што некако брзината е она што не бутка и некако секогаш си наоѓаме оправдување за тоа дека или немаме време или навистина не можеме да го најдеме времето за своите деца. И родителите сме некако повеќе оптеретени, да речеме денеска, со оглед на работното време што го имаме и повторно ќе кажам многу повеќе од времето, од денот учениците го поминуваат во училиште. Затоа сме ние тука учителите. Затоа ни треба помошта и поддршката од родителите за справување со било каква ситуација. Има разни ситуации. Можеме се да очекуваме, да речеме, од дете на таа возраст. Значи е специфично, многу е интересно да навлезеш во психата, во тој детскиот така свет, да дознаеш, да откриеш разни ситуации
ситуации, што е најубаво, никогаш не старееш. Секогаш си вечно млад со сите тие ученици, со сите тие нивни ситуации, сите тие нивни проблеми кои што сепак за нив можеби за нас изгледаат смешно, изгледа дека едноставно не се проблеми, едноставно можеме ние да се соочиме, ама затоа им помагаме. Покрај стручната служба кај мене во училиштето, педагог, психолог, работиме сите ние подеднакво. Тука едноставно не се подвојуваме. И наставниците, и класните раководители, и службата, и јас исто така. Кај мене е постојано, широм отворена вратата, примам буквално секое дете кој што ќе посака да дојде да разговара. Можеби малку име така непријатно чувството да влезат кај мене. Во улога на директор само ве прашам, што се случува кога ќе тропне некој кај вас на врата, влегува, ви кажува некаков проблем. И се како се тргнува? Се тргнува во тоа сега ќе слушаме и втората страна, односно професорот. Апсолутно, секогаш. Така, или се соочуваат тие? Можеби најдобро да се соочат па да ги решиме проблемите веднаш. Моите ученици, ние имаме 1500 ученици во нашата гимназија, вкупно 51 паралелка, значи сепак станува збор за поголема гимназија. Меѓутоа, верувате, секогаш наоѓам време и вратата ми е секогаш отворена за секој ученик што ќе посака да дојде да разговара. Штом доаѓа да разговара кај директор, не доаѓа да се доаѓаат и да се пофалат и да си кажат нешто. Меѓутоа, е многу поретко во однос на онаа другата страна, односно ситуација, а тоа е да се пожалат, да си кажат за некаков проблем, за некакво несогласување со некој од професорите. Никогаш нормално не проценувам во ситуацијата, веднаш не донесувам одлука, сакам да ја чуем и другата страна, дали ќе биде соученик, дали ќе биде родител, дали ќе биде професор некој, без разлика, едноставно сакам да ги слушнам и тука најотворено, верувате, за се наоѓа решение. И за се наоѓа, само треба да има желба, да постои волја да се реши било која и каква ситуација и се решава, дефинитивно. Има примери сериозни на кои што се сеќавате вака низ глава, нема да барам имиња и презимиња на деца кои што навистина, еве, со задоволство може да кажете денеска се изградени граѓани, нели биле многу проблематични како ученици, потоа нели кога ќе речете еве ова е наш ученик, нели ученик од нашето училиште, а сега веќе на факултет или не знам. Многу се гордеам со моите ученици, значи бидејќи јас сум веќе 3,5 години директор во таа гимназија, меѓутоа претходно тоа сакав да кажам, значи 15 на години како веќе 18 години сум во таа гимназија, значи живеам едноставно со тие деца. Знаете како многу се гордеам со моите ученици, многу од учениците се навистина врвни стручњаци во разни области. Ние сме реформирано гимназиско образование, значи пружаме понатамошни кадри кои може да продолжат било на кој факултет сака, дали ќе биде тоа здравствената фела, дали ќе биде од областа на машинството, од природно-математичките, од техничките факултети, од филологија, филозофија и така натаму, значи буквално секакви кадри оспособуваме во зависност нормално од желбата, афинитетот на детето или на ученикот што ќе си продолжи понатаму да учи да студира. Навистина, конкретно сега не можам да се сетам на имиња и презимиња. Не бараме, но има такви, нели примери кои што едноставно и се видите пута и кричате да, се сеќавам и така како се сеќавам на ученици кои што се гордост наша. Па едноставно само да тропнете некаде во здравството, дали имаме доктори, дали имаме професори на факултет, асистенти на факултет, да. Тоа е нашата гордост, тоа е нашата сатисфакција. Ние можеби немаме не знам колкава финансиска подкрепа и мок во тој дел дека образованието е тоа е такво какво што е, условите се трудиме да ги подобруваме, затоа што пак ќе кажам кога имаме добри услови, едноставно имаме и бенефит од страна на учениците и многу подобри резултати. Сето тоа е поврзано. Не знам колку уште имаме време. Да, имаме време да ги поканиме и нашите гледачи уште еднаш. Не знам дали ги гледате телефоните. Јас ве потсетувам 2402-005 и 2402-002. За сите вас да отвориме една дилема која што ја имаме веројатно сите и како родители и како наставници, оние што не гледаат, а се наставници, а можеби се втора смена. Јас само да ви честитам, нека е секој ден ваков ден, веројатно денеска и повеќе ќе ве слушаат учениците. Професорке или учителке, како да ме наречам? Учителке, да, учителке. Ве слушаат ли децата на Светскиот ден на наставниците? Се празнува ли тој некако?
Знаете како, морам да кажам еве сега јавно, да споделам ова моја чест исто така. Јас сум денеска навистина многу среќна затоа што една од колешките во мојата гимназија, Оди во пензија? Не. А, добро. Не. Тоа е колешката Гордијана Ѓоргова. Денеска по завршувањето на емисијата треба да заминеме во Велес, да присуствуваме на една преубава свечена манифестација во соработка со Сдруженијето, односно Сојузот на просветни работници. Таа е избрана за најдобар просветен работник од минатата, односно учебната 2016-2017 година, така што на тој начин ќе си го прославиме денот, ќе заминеме таму. Таа професорка е по англиски јазик, инаку координатор на IB матурата. Гордијана значи беше и кога јас учев во тоа училиште. Па добро, Гордијана е малку повозрасна од мене, што значи дека 20 години е таа координатор на меѓународна матура. Тоа е програмата во нашето училиште, инаку оваа година ни јубилејна, ќе прославиме 20 години од постоењето на IB програмата. Супер. Ајде да видиме кој е оној кој што ни стјавува во утро и што ќе ни кажа кој во образовниот процес. Ние се прашавме ова утро. Добро утро. Добро утро. Повелете. Добро утро. Добро утро, ве слушаме одлично. Чест ми е да слушам изузетен професор, изузетен просветен работник. Ретко слуша волку паметна жена, изузетно, честен збор. Да. Мене, моја внука прва година е во тоа училиште. Јас се дивам што ќе биде кај таква наставничка професорка, како год да ги кажеме, она директорката Милова да каже учителка. И стварно е така. Честен збор, мене јас сум одушевен, едноставно ми го разубави денот. Нека иде напред, животот нека иде се поубаво и поубаво. Се убави работи нека се случуваат на жената, нека жива и здрава. Да, јас морам да ве прекинам само. Да. Рековте внука? Дека ви учи во Јосип Брос? Да. Внука ви, да. Само сакам да ве прашам, какви учители имавте вие? Имав, ја денеска, пошто посочи господјата, вие прашавте каде, јас се секам, ја 57 година бев прво одделение во Рајко Жозефов во Скопје. Добро. Се секам на учителката моја Вука Лелекова, тогаш беше жената 60 години, денска секам на неја. Зашто ја паметите? Што е она што беше? Изузетен педагог. Да. Ви благодарам што ви го разубавивме утрото и што сте секој ден веројатно. Све убаво на дамата. Да. Ви благодарам за јавувањето. Да. Ви благодарам за јавувањето и сега споменавме и како се одбележува во Велес Велити, тоа се така признанија едно и така ќе се доделуваат признанија во чест на колешката од мојата гимназија и навистина ми е многу драго. Тоа не е едноставно и мала работа. Знаете како? Па не е едноставно, знаете како искуството се си прави. Потребно е да стане збор значи за искусен наставник во тафела, истакнат значи педагог пред се кој што ќе работи постојано, ќе менторира, ќе помага прво на учениците, па потоа едноставно значи со сите тие признанија во текот на работата на професорот, на учителот, едноставно сите сертификати, лиценци се приложуваат, се конкурира на тој отворен конкурс и нормално со комисија сето тоа го прави. Да. Сега како сте директор, подобро вие или посакувате да се вратите веднаш професор? Многу тешко прашање. Знаете како, потешко е. Морам да признам, да. Потешко е. Потешко и не ви е вистинската улога, веројатно. Така, нели? Црпам. Добро. Енергија црпам само од учениците, морам да признам. Од проста причина што ми недостасува таа атмосфера во училницата, тоа е таа преубава атмосфера, не може да се опише. Едноставно сето тоа што го носиме со себе, а сите сме живи луѓе. Го оставаме зад себе, влегуваме во училницата. Таму тоа е веќе друг свет. Друг свет, да. Бидејќи јас предавам литература, дефинитивно навлегувам во светот на книгите, или можеби ако се работи некој автор, ако се работи, па дури и граматика. Едноставно тоа е тој флуид кој што постои меѓу професорот и учениците, тоа е тоа што едноставно не подига и не храни.
тоа ни овозможува да обстоиме ние како учители. Дефинитивно само тоа е сатисфакција на учителите. Тоа е прва работа. Втора работа, сега малку од оваа друга страна. Затворена во канцеларија, јас навистина не можам да обстојам, јас морам тука јавно да признам. И ми недостасуваат учениците. И често пати знам да си влезам, да си поседам на час во училница, да. Сега исто така планирав да си влезам и да си одржам некој час од мојата област, нормално, не се мешам во другите предмети. И од таа едноставна причина затоа сакам постојано да доаѓаат и да влегуваат кај мене ученици. Супер, немаме повеќе време. Замислете, помина нашето време. Јас ви благодарам за учеството. Не почувствував наискрено. Да, и еве јавно не стигнав на почетокот, ви го честитам овој ден и се надевам дека секој ден ќе се чувствувате вака убаво како денеска. Ви благодарам и се надевам на соработка и во иднина. Вие останете заедно со отворената утринска програма на телевизија Нова. Ние нарековме информација точно на времена или скратено ИТН продолжува натаму.